Во рамките на проектот родител-ученик во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани се одржа предавање на тема «Последици од предолгото следење пред компјутер». Предавач беше доктор Томче Солевски, хирург во Обшта болница Кочани. Темата на предавањето беше за правилниот раст и развој на децата во прво одделение. Че разговаравме за како да се седи при компјутер, како да се користи слободното време. Децата ќе сватат дека пожелно и потребно е за правилен развој, што почне да се надвор, да се занимаваат со спорт, што помалку да се внатре пред компјутерите. Па поставува прашање тоа колку да бидат пред компјутер. Предавањето со внимание го следеа ученици од училиштето и нивните наставници. Денес во нашето училиште се одржува предавање на тема «Штетните последици од предолгото седење пред компјутерот». Предавањето се одржува од хирург во Обштата болница во Кочани, се предава пред учениците од прво одделение. Тоа е проект во кој се вклучени родителите со цел заеднички да соработуваат и да им помагаат на учениците и да ги потекнуваат навремено да се превенира од штетното и предолгото седење пред компјутерот, децата почесто да излегуваат на чист воздух, на прошетки и да спортуваат. Предавањето ќе допринесе да се подигне свеста кај младите што помалку да седат пред компјутерите, а ние и понатаму на нашите редовни часови во текот на наставата ќе продолжиме со разговори и потекнување за нивно поголемо здравје со тоа што ќе ги насочуваме да излегуваат повеќе на воздух и да спортуваат. Предавањето беше реализирано во рамките на соработката родител-ученик, зад која стои Министерството за образование и наука на Република.